In theory, it is possible that Mr. Gruevski is already a Hungarian citizen. He had a right to apply for it. Има ли воопшто правна основа за Груевски да биде екстрадиран, откако идниот премиер рече дека Унгарија нема да биде депонија за странски криминалци? До каде е постапката по барањето на УСИА за обнова на интегрираната дозвола? Нашите бели дробови немаат цена и ние ќе ги браниме до крај. Нашите очекувања се дека ќе добиеме нова, обновена А интегрирана еколошка дозвола. Види, сега работам. Немој да работиш, тргни ја камерата, ајде. Значи, знаеш дека ова е кривично дело. Добро, така? Тргни, ајде. Временска машина со легализација на дивоградби и во општина Шуто Оризари. Фактите кои ги утврдивме преку документи од катастарот и јавно достапните историски сателитски снимки од Google покажаа дека објектите никако не смеело да бидат легализирани, оти се изградени далеку по март 2011. Уште малку, па ќе помине цела година од тогаш, а во јавноста не е познато дека се ближи денот кога некој ќе одговара за толку очигледното изигрување на законите. Што прави обвинителството со предистрагата за спорните легализации во општина Чаир?